Благодарам, претседателе. Колега Панче Орсев, внимателно ве слушав и не можам да се изначудам на вашите ставови. Првата помисла ми е дали сте во реалност или во некој виртуелен свет. Но не се чудам, затоа што вие и Социјалдемократскиот сојуз како губитничка опозиција за Македонија и не можевте да ги следите сите предизвици кои имавме успешни проекти на Министерството на образование во времето кога министер за образование е кадар од ВМРО-ДПМНЕ. Што направивте вие во областа на образованието во Струмица, да ве запрашам? Како никогаш досега, успеевте средните училишта да ги сместите на оние места, на оние ранг места на листи од полагање на екстремни испити на државна матура, кои повеќе не се гордост за градот. Нема ниту едно училиште во првата петторка најдобри средни училишта во Републиката. Како го постигнавте тоа? Само единствено со поставување на проверени кадровски директори, кои пак имаат задача да вработуваат нови проверени професорки и професори, кадри способни да извршуваат само директиви од главниот ментор, господинот Заев. И уште потрагично, не побаравте одговорност од неспособните директори на средните училишта во Струмица за ова состојба. Очигледно дека за вас најдобар репер и вашата партија е непрофесионалноста, неквалитетот и неспособноста. Затоа прво погледнете што правите во Струмица и запрашајте се како успеевте да ја донесете на тоа дереџе во областа на самото образование. Јас во колку имам време ќе прочитам се што владата има инвестирано во образованието во Струмица. Во 2006 година, со доаѓањето на Никола Груевски, беше извршена санација на училиштето Сандо Масев, несанирано од денот на неговата изградба. Во 2007 година ги обнови подрумски простори на гореспоменато училиште, санитарните јазди во училиштето во село Добрици и санитарните јазди во училиштето во село Баница. Во 2008 година ја градивме училишната сала во Сандо Масев. 2009 година исто така ја сменивме целата столарија во училиштето во село Баница, ја саниравме фасадата, покривот, прозорците, вратите, извршивме реконструкција на вътрешноста на училиштето во село Рабина. Во Струмица отворивме дисперзирани студии. Имаме над 1200 студенти, распределени на пет факултети. И за крај, домаќински ќе се раководи. Благодарам. Нема да давате пари за журки. Благодарам. Господине.